Ново поевтинување на горивата. Од утре бензините и дизелот со намалени цени од денар и пол по литар. 95-ката ќе се продава за 80,5 денари по литар. Новата цена на 98-ицата изнесува 82,5 денари по литар. Дизелот пак од полноќ ќе се продава за 94 денари по литар. Минимална нагорна корекција од половина денар има и кај екстра лесното масло за домаќинствата. Литар ќе изнесува 97 денари. Мазутот исто така со нова намалена цена од 46,288 денари за килограм. Од овие цени може да се оди и надолу на бензинските пумпи поради попустот на Окта. Со новата промена на цените, тие и натаму остануваат најниски на Балканот. За тоа придонесоа мерките на владата за ублажување на ценовниот удар за граѓаните и фирмите. Владата одлучи до 4 мај да остане на сила мерката за намалување на акцизите на нафтата за 4 денари, односно на бензините за 2 денари по литар. ДДВ-то за бензините исто така ќе остане на нивото од 10% во следните две недели. ДДВ-то за нафтата се враќа на 18%. Премиерот го образложи ова со тоа дека откупните цени на дизелот паѓаат, што значи дека и покрај тоа дизелот ќе продолжи да поевтинува. За пониски цени на нафтените деривати придонесува и попустот кој Окта им го дава на трговците од 3 денари за литар за дизел горивото, односно 2 денари за бензините, кој ќе трае до крајот на април. Македонија е во топ трите земји по преземени мерки за ублажување на ценовниот шок на горивата. Меѓународниот монетарен фонд ја стави Македонија на третото место во Европа за ефикасно справување со кризата по избубнувањето на конфликтот на Блискиот Исток.